Законот за амнестија отвори дилеми во обвинителството за делото на оперскиот пејач Игор Дурловски. Тој се води во групата обвинети со подпалувачки говори заедно со Дамовски, Јовановски и Лиевски, кои вчера беа амнестирани поради идентичните действија на Дурловски од обвинението и оние што се опишани во законот за амнестија. Постои можност дополнително да се размислува за него, вели во телефонски разговор обвинителката Вилма Русковска. За сега не сум размислувала за повлекување на обвинението за Дурловски. Евентуално, бидејќи спаѓаат неговите действија во законот за амнестија, дополнително ќе се консултирам со останатите колеги од Републичкото обвинителство. Преквалификација за оние кои не добија амнестија нема да има во завршен збор дефинитивно. Адвокатот на Дурловски е оптимист, но вели судбината на неговиот клиент сепак е во рацете на обвинителството. Законски постои можност за повлекување на делото, но се зависи од одлуките кои што ќе ги донесе обвинителството. Од вкупно 33 обвинети, само 5 мина не побара амнестија и ќе докажуваат невиност пред судот. Дурловски е еден од нив. Неговото име во обвинението се споменува само еднаш. 14 обвинети кои беа одбиени од кривичниот совет и не добија амнестија ги пишуваат жалбите до апелација, која ќе го има последниот збор. И по спроведувањето на амнестијата се уште се води дебата дека правната држава платила превисока политичка цена. Со рушење на правната држава да обезбедиме двотретинско мнозинство во парламентот. Тоа ја не го прифаќам. Знаете како, господине Пендаров, правото и политиката често одат паралелно едно со друго, некогаш се испреплетуваат, во овие случаи се тесно поврзани и од тоа нема бегање. Јас не слушнав, напротив, слушнав дека и од амбасадата на Соединетите Американски држави, па дури од некои од европските амбасади, немногу се загрижија за законот за амнестија. Кривичниот суд треба да одлучи по 37 барања кои пристигнаа од останатите процеси произлезени од 27 април. Само во еден случај Скопското обвинителство дало позитивно мислење за обвинет против кого во тек е судски процес учество во толпа, а неговото дело било што бил присутен во собранието и искористил една од сликите за да ги заштити од удари дел од учесниците, велат од обвинителството за телевизија 24. Амнестијата не го промени мислењето на Русковска, која порачува дека дел од обвинетите се спасија од кривична одговорност, но не докажа дека се невини.